Ќе заплачам, готов сум. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме реакција и коментирање на песната од Перо Зеро, Детство. Така да, луѓе, знам дека е емотивна песнава, само то го имам слушнато и ништо друго, мислам, то го имам слушнато. То кажвет другиве, емотивна песна. Јас би требало да се расплачам, многу сум емотивен на такви работи. Така да, не знам што чекаш, стани Никикс фем, нака фамилија во Охрид, а и пошироко, и се фалам со мускуливе, така да тој што напише таков коментар, а и ќе читаме наскоро и такви коментари. Пропаст, ќе направам дистрек за секој таков. Океј, гледаме овде. Океј. Океј. За сега е она емотивно. Перо, еве го. Батице, ак не искиниш, сега со бокс ќе те земам. Тарам. Ајде! Беше еднаш одамна, брат, детството без грижа. Ајде бегај ти, а јас тука ќе мижам. Стативите од камена, најкрупниот е голман. Радоста во етер, секој момент е спонтан. На 369, тогаш, брат, се бега. На 12 пучи, секој така учи. Девојките се тука со ластик или карти. Не ме слушај мене, текстов сега ти прати. Цреши или јаболка, круши или сливи. Така, луѓе, јас наскоро ќе правам влог каде што ќе крадиме цреши едно друго. Тоа имав план пред песнава, така немојте да речите во типот на „А, ти го копирала!“ Не, буквално само моја идеја, одамна смислена што требит, имам многу, многу јаки идеи што требит да ги остварам наскоро, така да полека, полека газиме. За песнава ќе дам за сега една деветка, кадриве можеле малце од подалеку да се снимат, мада посекако испаднало гром, гром испаднало, буквално, така да, ајде. Крадевме од дворови, но не сме ние криви. Трчавме по улици, патишта и ниви. Мечовање со стапови, но не сме ние диви. Тоа ти е детство, ајде веќе свати. Екипа, песни, смеење до доцните сати. Сега сум голем, а сликата се мати. Боже, дај ме ти, уште еднаш таму врати. Ќе заплачам, значи, ќе заплачам, готов сум. Та-там. Не, не, ова не е. Добре дојде ти во 2019-та, каде се е многу лудо, се е многу чудно. Секој гледа друг, секој шпекулира. Остај ги да зборат, мене тоа не ме дира. 10 години си има, дечко, веќе фати. Понатака. За ова мора да искоментирам буквално, затоа што гледам уште од мали нозе, као типо на „Ја го сакам на овај, тој го сакат на онај, овај го сака на овај“ и многу, многу, буквално 2019-та според мене најлоши години буквално за сите. Зошто имат многу буквално она од мали нозе сечат вени за еден, за друг. Но песнава има многу добра поука, така да братот мој го поддржувам, не заради тоа што во типот на се дружам, ама и да бил рандом човек да ја направи песнава, би го поддржал, затоа што поукава на песнава и тоа што го кажвит е нешто најлегендарно. Во животот за грешките ќе патиш, газот си го сликаш, на Инста го редиш, па се лутиш кога на фора ќе наседниш. Ако тато Вистина, има живо. Пари, тогаш ти си главен, тебе се ти фали, но сепак, брат, си славен. Пари, коли, алкохол, дрога, цигари и жени, верви, не ти требет, не се толку вредни. Време не се враќа, за да смениш случајно, ќе си го живееш тоа што е судено, не, не се има. Е, ваков кадар требаше, уште на почеток. Технологија насекаде низ цел глед свет, а ова ти е лекција, брат, ти поука. Читај го и мисли го ова што е тука. Последната строфа, ова е за тебе. Остај ги другите, живеј си за себе. Тарам. Песнава е милина за слушање, буквално. Да, да. Овде очекувам да облурнит ова, да облурнит чекам крајов. Многу поубо ќе испадне. Тара. Каква мелодија, брат! Ќе заплачам, готов сум. Океј. Ќе кажам са нешто на крајов. Океј. Мојот утисок на цела ова песна ќе го кажам са на крај што заклучив јас. Ќе ги ставам слушалките затоа што не ми се веќе потребни. Прво, тема на која што е пишана е фул, она, нема поубо да се напишит буквално. Второ, спотчево ќе го ценам затоа што јас многу сум она нафуран по тие спотои, сакам да изгледат све гром, да испаднет колку толку уште подобро. Од ова може уште толку подобро, не викам не. На крајов очекував тоа да облурнит каде што тој ојт, па полека се блурвит, буквално на, знаете, малце по малце по малце по малце, бам, да се блурнит и све да е блурнато, тој ојт, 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 се е блурнато, текстот и монтажата тука да си ги пишит, буквално, но кадриве требаше само да ги снимат од малце подалеку место, подалеку, знаеш, она да има поголемо растојание, се не мора да јас не кажав 2-3 метри, ама да има бар метар и пол, две, она, да може да се гледат скоро цел, да испадне то преако, колор корекција, све си е супер, поука, све имат, но единствено, буквално, пишам јас нешто слично на ова, реално ќе кажам, многу слично на ова, но за нешто мое сопствено што сум го доживеал и се надам дека та песна ќе биде завршена за отприлика недела и пол, ми остана уште многу, многу малце, така да луѓе, песнава Перо, брату, е жими се нешто најјако. Верви ме дека песнава е гром. Кој да ти речи, ако ти речи некој, глупа е, брату, не слушај. Песнава си ја направил милина за слушање, течит, течит, тоа знаеш ти дека не можеш да речеш не, брат, на оваа песна. Затоа луѓе, подржете го братот Перо, имате долу во дескрипција. Лајкнете да станете Ник XFM Перо Сквад и останати што знам јас таму. Лајкнете, сабскрајбнете, станите Ник XFM, најјака фамилија во Охрид, ај пошироко и лошо ми стана вака, брат, да одјавам, да најавам и ра.